Министерот за здравство Беким Сали во интервју за Глас на Америка рече дека пандемијата со ковид-19 сѐ уште не е завршена во Северна Македонија, иако американскиот претседател Џо Бајден одамна на американската телевизија CBS рече дека верува дека пандемијата е завршена, но призна дека САД сѐ уште имаат проблем со вирусот. Сѐ додека авторитети на светско ниво кои што се од здравствен аспект, не политички авторитети, сѐ додека они не кажат дека пандемијата е завршена и дека веќе ковидот треба да се смета како едно лошо искуство по сите системи, здравствени системи во светот, ние не можеме да кажеме дека е замрена, затоа што сме отворена држава и комуницираме со сите останати држави и во регионот и во светот, имаме постојано патување и движење на наши граѓани, така да никогаш не се знае. Значи, само вашето Ако се сеќавате, ковидот почна со еден ново инфициран, кој што беше дојден од Австрија, и потоа доживеавме пет бранови со последици, со многу тешки периоди и за системот. Засега, вели Сали, според манифестацијата на болеста во моментот, ковидот може да го сметаме само како сезонски грип. Во овој период смирена е состојбата со нови ковид случаеви. Секојдневно добиваме податоци од Институт за јавно здравје, околу 70-тина до 80-тина нови инфицирани жители на државата, меѓутоа, според клиничката слика која што ја добиваме од тие пациенти, можам да кажам дека ковидот веќе може да се смета како сезонски грип. Затоа што нема последици, полесни форми се на манифестации на симптоми кај пациенти и засега е смирено, меѓутоа, сѐ додека постои, нашите капацитети се спремни за справување за евентуален нов бран, кој што ние го поминавме во периодот јули и август месец, меѓутоа, сепак системот мора да биде спремен. Меѓутоа, не можеме да кажеме дека е надмината, дека ја нема веќе. Инаку, вкупната бројка на дијагностицирани лица со ковид-19 во земјата од почетокот на пандемијата е 342 615, бројот на починати е 9531, а бројот на активни случаи изнесува 374. Од Охрид, за Гласот на Америка, Мики Трајковски.